Мозокот на паришките напади, Салах Абдеслам останува недофатлив за полицијата. 26-годишното момче за кого е распишана меѓународна потерница повторно им се провлече на белгиските специјалци, кои прво соопштија дека го фатиле, а потоа демантираа веста. По обсежната рација во областа Моленбек, бастионот на верскиот екстремизам, лоциран на само 5 километри од седиштето на ЕУ. Абдеслам родум од Брисел е осомничен дека го организирал и учествувал во масакрот во Пари заедно со своите двајца браќа. Ден по нападите, враќајќи се дома, тој бил легитимиран, но пуштен од полицијата на француско-белгиската граница. Паралелно со операцијата во Брисел, обсежна акција се одвива во сите поголеми француски градови. 23 се уапсени, стотина се ставени во домашен притвор. Регион паризијен, а Лил, dans le nord, à Lyon, à Toulouse, à Marseille. Полициски рации и претреси покрај Париз се извршени и во Лил, Северен Лион, Тулуз, Марсеј и во сите поголеми градови. Спроведени се 168 рации. Уапсени се 23, запленети се 30 парчиња оружје. Само во последниве 48 часа, 104 се ставени во домашен притвор. Ова е само почеток. Нашиот одговор ќе биде одлучен. Франција го има идентитетот на нарачателот на масакрот. Станува збор за белгиецот Абделхамид Абут, 27-годишник со мароканско потекло, кој во моментов се бори во Сирија на страната на Исламската држава. Со тоа, според францускиот премиер Вал, станува јасно дека терористичката оска е на релација Сирија-Франција-Белгија. Нападите во Париз се испланирани во Сирија. Знаевме дека се подготвува тероризам, не само во Франција, туку и во другите европски земји. Европа мора да биде подготвена на нови напади во наредните денови и недели. Ширум земјата попладнево во повеќе градови со минута молчење. Французите им оддадоа почит на 129 жртви. Во градот на светлината и денеска се нижат темните приказни на преживеаните. Овој французин половина час се преправал дека е мртов додека терористите дивееле во концертната сала Батаклан. I could reach that door and there were some stairs that were leading upstairs on the first floor and then I tried to hide myself upstairs with a lot of people. There were a lot of people. We tried to block the door. We put a fridge, other things to block the door, no? We find a fridge in the office, we put the fridge, other things. What to block the door, open that the terrorist couldn't open the door. Но очигледно е дека терористите успеа да им садат страв коски на французите. Еве како изгледаше синоќа лажната дојава за експлозии во Париз. Ваквите сцени, според експертите, уште долго ќе бидат честа слика во европските метрополи.